оглед, ние знаеме дека овие последни 10 ночи или 10 дена од Рамазан и Шериф се посебно вредни, посебно значени и со голема вредност и тежина кај Господарот на Аллах Джелле Джелалу. Па верникот, ревносниот муслиман, тој се труди по секоја цена да го искористи максимално ова време, овие последни рамазански денови од Рамазан и Шериф. Пренесува Бухари, пренесува има Муслим од Аиша ради Аллаху Анха, дека Аиша ради Аллаху Анха рекла: «Кане Небију салаллаху алейхи васалем фил ашри л-авахир мир Рамадан». Пејгамер салаллаху алейхи васалем во последните 10 дена од Рамазан и Шериф, ахја лејле, ги оживувал овие ночи, во ајкава ахлеху, и ја будел својата фамилија, во шеддел миѓзер, и го стегнувал својот појас, додека во преданието, во верзијата на има Муслим, джадде, во чтехеде, во шеддел миѓзер, посебно се ангажирал, посебно се активирал, и го врзувал, го стегнувал својот појас во овие последни 10 дена од Рамазан и Шериф. Па затоа, драги браќа, да почнеме од почеток. Ахја лејл, ги оживувал ночите. Оживување на ночи кај Пејгамбер салаллаху алейхи ва селем, во која смисла? Ние денеска, ако погледнеме во умметов, денеска умметов ги оживува ночите. Меѓутоа, на кој начин ги оживува? Ги оживува стоејќи пред телевизија, следејќи го Европското првенство, празните муабети, безделнишење, ние ги оживуваме ночите. И повеќето од многу муслимани во овие рамазански ночи стојат и до сифир. Меѓутоа, на кој начин ги оживуваат? На кој начин ги поминуваат и ги проведуваат тие ночни, скапоцени, вредни часови? Пејгамбер салаллаху алейхи ва селем ахја лејл, ја оживувал ноќта. Меѓутоа, на кој начин ја оживувал? Ја оживувал со ноќен намаз, ја оживувал со клањање, ја оживувал со читање на Куран. Ги оживувал тие ноќи со размислување околу Аллаховите ајети. Тоа значи оживување на ноќите, со спомнување на Аллах Джелле Джелалуху. Второ, во ајкава ахлеху, и ја будел својата фамилија. Видете, драги браќа, Пејгамбер со селем станувал да клања, меѓутоа будел и својата фамилија, и таа да стане и да клања ноќен намаз, да чита Куран, да прави зикр на Аллах Джелле Джелалуху. Бидејќи ќе дојде ден кој Аллах Азза ва Джелле го спомнал во Куран: «Јауме фирру лмару мин ахи, ва уммихи, ва аби, ва сахибетихи, ва бани». Ден кога човекот ќе бега од својот брат, од својата мајка, од својата жена и од своите деца. «Ли кулли мриин минхум, јауме идин шану југни». Тој ден секој ќе го засега лично својата состојба. А тоа е судниот ден. Па дали сакаш твојата сопруга, твоите деца, твоите најблиски и твоите најсакани да се приклучат со тебе во дженнет, иншаллаху таала? Тогаш немој да дозволиш тие да спијат, а ти да се молиш на Аллах Джелле Джелалуху. Ние спомнавме дека Ебу Хурејре, ради Аллаху Анху, кој е преносител на најголем број на хадиси на Пејгамбер салаллаху алейхи ва селем, Ебу Хурејре ради Аллаху Анху вели: на судниот ден близките и далечните и оние кои ги познаваш и оние кои не ги познаваш ќе се обесат за твоите алишта и ќе речат: «О Аллах, овој знаеше, не опомена. О Аллах, овој не повика. О Аллах, овој не предупреди». Ако сакаме да Аллах Азза ва Джелле ја приклучи нашата фамилија со нас во дженнет, тогаш да ги будиме нашите заедно со нас да се ангажираме во ибадет на Аллах Джелле Джелалуху. Пренесува имам Ахмед дека Пејгамбер салаллаху таала алейхи ва селем рекол: «Рахим Аллаху мриен». Аллах да му се смилува на оној човек кој ќе стане преку ноќ да клања и потоа
ja budi svojata familija. Pa ako odbije, i frli voda. Ja isprska so voda v lice, da stanat zajedno, da klanjat. Allah da je se smilovan ona žena, koja će stane da klanja, pa potom, ako odbije, ne zini odmaš, mu frli voda, stanat zajedno da klanjat. To je, dragi braća, popomaganje na mažot i ženata, v upravenje na dobri dela, v upravenje na ibadet na Allah dželle dželaluhu. Potom prodolživa pejgamber sallallahu alaihi wasallam i Aisha veli u ašeddel mi'zar i go stegnuva v njegovijet pojas. Tuka ima dve tolkovanja. Videći koja će reći evo jazikot, go stegnuva pojasot, gi stegnuva zabite, gi zasukuva rakavite. To znači da posebno pejgamber sallallahu alaihi wasallam se angažiral u pravenje na dobri dela. Videći Allah vokuna veli, ja Jahja, hudil kitabe kuve, o Jahja i zemlja cvrsto knjigata, zemlja stabilno, nekolebljivo knjigata. Uverava nema čeif, uverava nema želbi, uverava nema popuštanje. Ona što dođe od gospodara od nesvetovite, to mora da se prifati cvrsto i nekolebljivo i mora da se izvršuva. Ne smijeme da dozvolime da bideme Ramazanli samo. Moramo da bideme ibadetši kaj gospodar od Allah dželle dželaluhu.